Сите одстапки кои Македонија ги направи со францускиот предлог малку ги омекнаа бугарите, ама и тоа траеше кратко. Само неколку месеци поставените потписи на Османи и Генчовска, бугарите повторно покажаа својата глад. Нешто помалку од три месеци траеше бугарскиот одмор од новите барања, услови и уценувања кон Македонија. Она што представува поголем проблем е што културните клубови станаа услов за официјална Софија, кој прво ни го кажа заменик министерот за надворешни работи на Бугарија Костадин Коджабашев. Тој побара гаранција дека клубовите именувани подокажани фашистички соработници нема да бидат чепнати, инаку ни следи нова блокада. Тоа Бугарија го побари пред Брисел, објави Еур Актив, каде се вели дека или ќе поработиме на тоа што за бугарите е говор на омраза, или ни следува нова блокада. Софија побара дополнување за активно следење на истрагите и пресудите за злосторства мотивирани од омраза против бугарската заедница и тие остануваат приоритет. Покрај досега спорните, нови 20-тина клубови ни најави бугарскиот бизнесмен и финансиер на клубовите Милен Врабевски. Тоа било со цел да се реши како што вели насилството кон бугарските здруженија во Македонија. Питахте ме преди малку какав е варијанта да се реши проблемот со насилието. Многу е прост, още 20 клуба. И постепенно ще се разбере истината, а европейската интеграция означава на първо място истина. Тя ще направи свободен. Поранешниот амбасадор Јован Донев за Алфа вели дека ова било очекувано, само било прашање на време кога повторно бугарите ќе прозборат. Вели нова блокада не очекува дури да го промениме уставот, ако не прифатиме дека Гоце Делчев бил бугарин. Викаа што вази се чини или за сега не се чини дека некој е запишил, тоа само значи дека овакото неаме јавни изјавени, тоа дипломатија си работи. И дека служби работат на формирање на клубови, и кој ќе дојде бугарин, но тоа не ќе прозборат пак. Првата блокада ќе биде заради уставот. Ние прифатиме нивното барање за уставот, ако не прифатиме како се одже бугарин, повторно ќе има блокада. Додека бугарските клубови во Македонија никнуваат како печорки после дошт, оно едниот македонски отворен во Благоевград Никола Вапцаров од бугарските власти беше забранет и затворен после само два дена од неговото отворање.